Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Губитникот Мицкоски, соочен со уште еден пораз во Штип и нова казна од граѓаните, вчера излезе и јавно застана да ги промовира ставовите на Бугарија. Тврдењето на Мицкоски дека е потребен нов договор со соседна Бугарија е сосем спротивен на нашите државни позиции и на директна штета на државните интереси. Хистеричниот Мицкоски работи против својата држава, против својот народ во клучни моменти. Во време кога се прават исклучителни напори од нас и нашите партнери во Европската Унија, за да се најде взаемно прифатливо решение, што ќе овозможи започнување на преговори со Европската Унија, Мицкоски вели дека не треба да има решение. Од овде, од пред собранието, упатуваме јавна осуда за оваа изјава на Мицкоски и бараме да ја повлече. Не затоа што некој му верува на Мицкоски, не затоа што некој мисли дека Мицкоски може нешто да направи. Мицкоски е никој и ништо. Ова го бараме единствено за да не нанесува штета на државните позиции и да не ги поткопува. За потсетување, Мицкоски вака велеше дека може да направи подобар договор и од Преспанскиот, за после да се повлече. Имаме добар договор со Република Бугарија и не е потребен нов договор. Не е потребен ниту анекс, туку едноставно доследно почитување на договореното. Посветени сме да најдеме взаемно прифатливо решение преку дијалог со Софија или да разјасниме одредени дилеми доколку има потреба за тоа. Посветени сме на развојот на добрососедските односи како европски држави за заедничка иднина во Европската Унија. Нашите позиции се јавни и добро познати. За македонскиот идентитет не се разговара и не се преговара. Ние сме Македонци кои зборуваат македонски јазик. Како Македонци влеговме во НАТО, како Македонци ќе влеземе и во Европската Унија. Македонската иднина е европска. Благодарам.